дин поред граѓаните на Делчево синоќа се вклучија во одбраната на државата во масовниот собир за заедничка Македонија. Река од народ ја подржуваат иницијативата која ја искажуваат 40 града во Македонија и испратија силна порака не за двојазичноста и редефинирање. Ова се историски моменти во кои што живееме. Тоа е можеби некое клише кое што јас сега ви го кажувам, затоа што секој момент во Македонија е историски. Тоа не се случува случајно. Тоа е така затоа што Македонија е срцето на Балканот, срцето на светот, од каде што тргнала целата цивилизација, потеклото на нациите. Во овие современи времења кои што ги живееме, повторно е на тапет она што ние пред многу векови и многу години во историјата го имаме создавано како нација, како македонска држава, како македонски идентитет. Во изминатите 2,5 години бевме сведоци и повеќе, бевме сведоци на негирање на овие наши придобивки, овие наши македонски придобивки кои што се разликуваат од сите други не само во соседството, туку пошироко во Европа. Ние сме горд народ, питом народ, срдечен народ, кој што си го сака своето, а туѓо не сака. Денеска сме собрани во голем број, овде во центарот во Делчево, се со цел да им порачаме уште еднаш на сите кои што сакаат да не негираат, на сите кои што сакаат на некој начин да посредуваат за менување на нашите придобивки, односно на нашите вредности. Протестни маршови деновиве се одржуваат и во останатите источни градчиња и граѓаните на Македонска Каменица, Пехчево и Берово десетина дена стојат на браникот за заедничка Македонија.